Се крчка средба меѓу лидерите на ВМРО ДПМН и ДУИ, Христијан Мицковски и Али Ахмети за реформските закони. Од партијата на Ахмети неофицијално велат дека договор за тета-тет средба меѓу двајцата партиски претседатели начелно паднал уште на лидерската средба во клубот на претениците. Од ДУИ реализацијата на средбата ја најавуваат за деновиве. Вчера ја потврди и Ахмети. Тој рече дека разговорот би бил во насока на носењето на реформските закони битни за евроатланската агенда на Македонија. На новинарско прашање одговори дека нема да разговараат и за законот за употреба на јазиците. Има комуникација, има и соработка. Јас набргу ќе се сретнам и со лидерот на опозицијата за да разговараме околу законите кои што се во бенефит на државата и кои што не доближуваат до Европската унија. И тоа е природно да се има соработка помеѓу власти и опозицијата. Ти се обидете да го видите, ги поврчам амбанта? Не, нема да направам никакви напори за да го убедам лидерот на опозицијата да ги повлече амандманите. Тоа е друго прашање, друга стратегија во однос на тоа прашање. Од ВМРО ДПМН е за Канал 5 вела дека партијата е отворена за средби со сите политички лидери, но во моментов нема договорено конкретен термин за средба меѓу Мицковски и Ахмети. Додаваат дека штом средбата ќе биде закажана, веднаш ќе ги известат медиумите. Од собраницкиот спикер Талат Џафери нема абер до јавноста кога ќе закаже нови или ќе ги продолжи старите собраницки седници на кои се ставени реформските закони. На собраницкиот сајт засега нема закажано седница ниту комисиска расправа во новата работна недела, иако поголема група на пратеници на чело со спикерот веќе е вратена од конференцијата во Вилтон Парк, Англија. Токму отсутството на народните избраници беше една од причините зошто Џафери не закажува седници веќе 10-ти ден. Ваков став лиферуваше спикерскиот кабинет, но во кулоарите во законодавниот дом отсутството на седниците е протолкувано како протест на Џафери на поднесените 35.000 амандмани од страна на опозицијата за законот за јазиците. Експертите кои ги консултираше Канал 5 телевизија за ново настанатата состојба во собранието велат дека ова се политички игри кои треба да бидат разрешени со политички договор. Нема ништо неочекувано. 35.000 амандмани се легални, а односот на собраничкиот спикер Џафери само покажува колку на ДУИ и е битен законот за употреба на јазиците. Додаваат дека на овој начин ДУИ покажува од тие лута што не може да го донесе законот. И токму затоа го блокира парламентот. За изгласување чекаат голем број на системски закони, подготвени според препораките на Прибе. Законите за реформа во безбедносните служби, за полицијата, за прислушувањето, за заштитени сведоци, за свиркачите, судскиот совет, уставните судии и редица други.